Во дневникот на ТВМ ќе гледате. Општина Охрид ангажира фирма за чистење канали, но и на мини депонии. Гастарбајтерите се враќаат дома за празниците. Крвните анализи за антитела на COVID во службите за трансфузиологија се бесплатни за дарителите на плазма. Основно училиште Кочорацијан одбележува патронат. Бугарија ќе и донира на Македонија дел од својата набавка на вакцини за COVID. Со најавените содржини започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес преовладуваше умерено облачно магловито време, но и надпросечно топло за овој период од годината. Беа измерени максимални 10 степени. Во текот на ноќта ќе продолжи облачното и магловито време. Во среда, во западна, северозападна и централна Европа, нестабилно со врнежи од дожд проследени со засилен ветар. На крајниот североисток и исток од стариот континент студено со врнежи од снег. Во останатите предели од Европа, стабилно само со зголемена облачност. Утре на Балканскиот полуостров времето ќе биде облачно со повремени сончеви периоди на крајниот север и североисток, врнежи од дожд, максималните дневни температури од 4 до 14, температури невообичаени високи за овој период од декември. Во Македонија во среда идентичен почеток на денот како и предходните денови со појава на магла и ниска облачност, кои ќе условат облачно и релативно топло време за овој период од годината. Ќе има и повремени сончеви периоди, а ќе има и слаб ветер од променлив правец. Минималните температури од минус 3 до 5, максималните дневни од 6 до 12 степени. Во Охрид во среда појава на магла, ниска облачност кои ќе доминираат и во најголем дел од денот. Попладне, услови за повремени сончеви периоди. Минималната 2, дневната 10 степени Целзиусов. Во четврток и петок ќе биде умерено облачно со услови за повремени сончеви периоди. Дневната температура 10, односно 9. Во сабота веќе промена на времето. Облачно со пообилни врнежи од дожд. Ветровито и свежо со услови за врнежи од дожд и снег во доцните вечерни часови, а дневната температура од само 6 степени Целзиусови. Месец на попусти во Кармен Бау Центар Охрид. Се што ви треба на едно место и на попуст. Мараци плочки со попуст од 20%, ќумци, камини и шпорети по екстра поволни цени, грени тела и калорифери за домот и индустријска употреба, осветлување, корнизи и елементи, санитарни елементи и додатоци, уште и плочки, електричен алат, ХТЗ опрема, инокс буриња, кровни скали и ламинат. Искористете го месецот на попусти. Телефон за информации и нарачки 046 258 285. Кармен Бау Центар Охрид.
Добар ден. Прво издание на дневникот на ТВМ. За прв пат Обштина Охрид избира фирма покрај за чистење на канали и за свлечишта и одрони. Фирмата ќе треба покрај одржување на овие комунални услуги да расчистува и диви депонии во градот и околината. Тендерот е во висина од над 2,3 милиони денари. Избрана фирма како најдобар понудувач на тендерот распишан од Обштина Охрид за чистење на речни канали. Покрај одржување проодни речни канали и корита, овој пат Фондот за комунални дејности бара фирмата да преземе и дополнителни комунални услуги, информира Томе Джантовски, портпарол на Обштина Охрид. Колку што ми е познато, мислам дека за прв пат се распишува ваков обшт тендер, каде што влегува ангажман не само на чистење на речни корита и канали, туку и на чистење на диви депони, слечишта, одрони. Избраната фирма Победа ќе е задолжена за машинско и рачно одржување на наведените комунални услуги. Висината на тендерот е вредност од 2 милиони 370 000 денари. Фондот за комунален развој си ја врши таа контрола. Значи не може да не работи. Според наша програма и според наша контрола, ние ќе му даваме задачи што треба да ги сработи. Значи, не може фирмата која е одбрана на овој тендер да не работи. Таа работи според наша програма. До нај 12 месеци, односно до момент додека не се исцрпат средствата од тендерот. До сега Обштина Охрид за услугата расчистување на дивите депони плакела на јавното предпријатие Охридски комуналец. Од оваа јавно предпријатие информираа дека за расчистување на дивите депони за извршените услуги се случувало да наплакеат од Обштината или пак да ги расчистуваат на собствен трошок. Голем број граѓани кои се на работа или живеат во странство, деновиве се враќаат во земјава за предстојните празници. До Охридскиот аеродром во моментов има летови од Германија, Швајцарија и Австрија. На аеродромот се запазени безбедносните мерки согласно протоколот. Иселениците од Струшките села се враќаат дома за празниците. Последните десетина дена порасна бројот на патници на Охридскиот аеродром Свети Апостол Павле. Со летовите од Базел, Дортмунд, Виена и Цирих пристигна 785 патници, претежно гастарбајтери од регионот. На аеродромот се запазени безбедносните мерки согласно протоколот, се носат заштитни маски, има и дезинфекциони средства. На сите патници им се проверува телесната температура. На пристигнување и на заминување со помош на двете термални камери кои се поставени на овие позиции, согласно пандемискиот аеродромски протокол, велат од ТАВ за ТВМ. И додека светот ги затвора границите со Англија поради новиот мутиран коронавирус, од Охрид за Лондон нема летови. Те беа укинати уште на самиот почеток од пандемијата. Првиот лет за Лутон е закажан на 31 март 2021 година. Дали ќе има измени, зависи од епидемиолошката состојба. Од ТАФ аеродроми велат дека постојано има измени во возниот ред поради пандемијата. Комисијата за заразни болести предложи 14-дневна самоизолација на патниците од Велика Британија. За сега не се разгледува можноста за дополнителни мерки. Додека во соседството се воведени PCR тестови, во земјава оставено е на совеста на граѓаните. До првиот бран на пандемијата, огромен број селеници од Италија се вратија во Струшко Лабуништа и токму тоа село беше најголемото жариште на коронавирусот, со најголем број на заразени и починати лица. Крвните анализи за антитела од COVID-19 се бесплатни за лицата кои сакаат да даруваат ковалентна плазма. Испитувањата се прават во Институтот за трансфузиологија и во неговите подрачни служби за трансфузиона медицина во Охрид и Струга. Интересот за дарување е голем и досега се обезбедени над 600 единици плазма. Испитување на крвните анализи за донорите кои сакаат да даруваат ковалентна плазма од COVID-19 се прават во регионалните служби на Институтот за трансфузиологија и истите се бесплатни. Доцент доктор специјалист Радица Грубович Растворцева, раководител на Институтот за трансфузиона медицина, информира дека оздравените пациенти од COVID-19 може да се пријават како донори на ковалентна плазма во подрачните служби за трансфузиологија во Охрид, сместена во Обшта болница Охрид и во болницата Свети Еразмо и во Обшта болница Струга и во Заводот за нефрологија. Сите анализи се бесплатни и се прават или кај нас во Скопје или во нашите, значи, подрачни единици во регионалните центри и служби, не само анализите за антителата, значи се прават уште 4-5 анализи.
кои што се на трошок на фондот и дарителите немаат никакви трошкови. А тоа дал ќе одат веќе по приватни ординации, тоа ние со тие работи немаме врска, тука не би коментирала. Меѓутоа, во нашиот институт и во нашите подрачни единици сите анализи што се прават се бесплатни за дарителите. Од почетокот на пандемијата до сега постојано е во пораст интересот за дарување на ковалесцентна плазма. Има интерес за дарување иако бројките на оздравени и заболени од ковид се поголеми од оние што се одлучуваат да донираат, напоменува доцент доктор Грубович Растворцева. Директорката на Институтот за трансфузиологија додава дека оздравените пациенти кои прележале тешка болест покажуваат хуманост и желба да помогнат и на други луѓе. Да бидат здрави и да ги имаат сите, значи, карактеристики на стандардните дарители на крв и покрај тоа да имаат, значи, доволна концентрација на антитела. Досега дарувале преку 500 донори на ковалентна плазма. Обезбедени се преку 600 единици плазма и 450 пациенти веќе примиле плазма. Во тек е исплата на еднократната финансиска помош од 6.000 денари за 283.000 граѓани. Средствата се уплатени на трансакцијските сметки на граѓаните во банките, додека за оние граѓани кои немаат отворено сметки досега, оваа услуга ќе им биде овозможена од банката во која е распореден соодветниот граѓанин. За овие пари, како што беше неодамна најавено, нема краен рок до кој треба да бидат потрошени. Потрошувачката не е само ограничена на македонски производи, туку граѓаните ќе можат да си купат што сакаат, а доколку сакаат, можат да ги подигнат и во кеш. Во меѓувреме се разгледуваат приговорите кои стигнуваа од граѓани кои ги нема на листите, а сметаат дека ги исполнуваат условите за оваа помош. Податоците на граѓани чии приговори ќе бидат прифатени, ќе бидат објавени на веб страната kupuvamdomashno.gov.mk. Од секоја пратка на вакцини против COVID-19, кои Бугарија директно ги купила од производителите, дел ќе донира за Македонија, информира министерот за здравство Венко Филипче по денешната владина седница во Софија, на која имаше и своја обраќање. Бугарија од секоја пратка на вакцините против COVID-19, кои директно ги купиле од производителите, дел ќе донира и за нашата земја. Ова утрово е одлучено на владина седница во Софија, на која учествуваше и министерот за здравство на Македонија Венко Филипче. Тоа значи дека вакцините против COVID-19 ќе стигнуваат во исто време како и во останатите земји членки на Европската Унија. Министерот присуствуваше на седницата на бугарската влада на покана на премиерот Бојко Борисов и на министерот за здравство Костадин Ангелов. Во момент кога во целиот свет практично сите држави се обидуваат да на секој начин што побрзо стигнат до вакцината, а земите членки на Европската Унија имаат таа предност, да имаат механизми во рацете да направат и директни договори со дел од производителите, ова е еден многу важен за нас начин да стигнеме што порано до потребната количина на вакцините за да се вакцинира соодветен процент не само на населението во рамките на една држава, туку и во сите соседни држави, заради тоа што е тоа многу битно во целокупниот процес на стекнување на колективен имунитет. Сметам дека оваа криза не научи на солидарност, не научи дека треба да си помагаме, дека треба бидеме добри пријатели и соседи, дека само заедно може да ги решаваме проблемите и да ги надминуваме сите предизвици кои што се пред нас. Според информациите од бугарските здравствени власти, најпрво во Софија ќе стигне вакцината на Pfizer, а потоа на Moderna и на крај на AstraZeneca. Правиме го со најчисто срце. Ова го правиме со чисто срце, без никакви задкулисни намери. Го правиме за нашите најблиски соседи. Нашата земја обезбеди вакцини преку механизмот COVAX. Европската Унија за земјите членки обезбеди 400 милиони вакцини и 100 милиони дополнително за земјите кои не се во Унијата, а вакцините треба да ги добиваат со посредување на земјите членки. До сега ваков вид помош за Македонија понудија Полска и Грција. Исто така во тек се преговори со производувачите за директна набавка на вакцини и од нив. Основното училиште Кочо Рацин денеска одбележува патронат. Наставниот кадар и учениците и во услови на пандемија и предизвиците со кои се соочува образованието подготвија онлайн содржини за достојно одбележување на патрониот празник.
Основното училиште Кочорацин денеска го одбележува својот патронен празник. Во година на светска пандемија изостана традиционалната прослава со училишни активности, приредби и хуманитарни саеми. Наставниот кадар и учениците годинава подготвија соодветни онлайн содржини. На литературниот и ликовниот конкурс, учениците од предметна и оделенска настава од Централното и Подрачното училиште твореа на тема «Јазикот е нашата татковина», која произлезе од јубилејните 75 години од создавањето на македонската азбука и усвојувањето на македонскиот правопис како столбови на нашиот мајчин македонски јазик. Комисијата за литературниот конкурс, составена од наставничките по македонски јазик Благица Мутлаковска, Фила Веровска Стојковска и Наташа Недановска, за наградени ги избра следните литературни творби. Прва награда за Мартина Јосифовска од 9-3 оделение, втора награда Надиса Тасеска од 6-2 оделение и трета награда за Симона Димитриевска од 7-2 оделение. Комисијата за ликовниот конкурс пак составена од наставникот по ликовно образование Богоја Мојсовски и наставничката по оделенска настава Љубица Чифлигаровска ги награди од оделенска настава Јована Ристеска, Стефан Костовски и Марија Тасеска, а од предметна настава Сара Костеска, Надица Новеска и прва награда за Иван Настовски. Наградените ликовни и литературни творби се дел од електронскиот вестник на училиштето. За вестникот Мугри оваа година како уредувачи беа задолжени наставничката по македонски јазик Фила Вероска Стојковска и наставникот по информатика Благоја Ристески. Електронскиот вестник е прикачен на Facebook групата на училиштето и преку платформата Microsoft Teams ќе стигне до секој ученик и родител поединечно. Онлайн патронатот на основното училиште Кочо Рацин е заокружен со химната за Рацин, подготвена од наставникот по музичко Игор Стефановски, со дел од учениците од хорот и оркестарот на училиштето. 52-годишен пешак од Струга загинал во сообраќајна незгода откако во него удрило моторно возило во близина на индустријската зона во Струга. СВР Охрид сообшти дека незгодата се случила вчера во 20 часот и 55 минути на магистралниот пат Струга-Кјафасан, кога непознато моторно возило удрило во пешакот. Тој бил пренесен во Обштата болница во Струга, каде им подлегнал на повредите. Возачот на автомобилот го напуштил местото на сообраќајната незгода, а по извршениот увид од јавен обвинител и полициски екипи, одделот за внатрешни работи Струга презема мерки за расчистување на настанот, информираат од СВР Охрид. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Во Србија пристигна првата пратка од вакцината против коронавирусот на Pfizer и BioNTech, како што јавија српските медиуми во оваа пратка, која утрово пристигна на Белградскиот аеродром, има 4800 дози од вакцината. Први ќе ја примат лицата од старските домови. Пред 4 дена Агенцијата за лекови и медицински помагала на Србија даде согласност за увоз на Pfizer овата вакцина. Националниот координативен тим за имунизација против COVID-19 денес ќе ја одржи првата седница на која треба да го донесе оперативниот план за подготовка и спроведување на имунизација на населението. Во Србија, од почетокот на епидемијата, потврдени се 303.747 случаи на COVID-19 и 2.733 смртни случаи. Лицето кое Навални го идентификува како Константин Борисович Кудрапцев раскажува дека е можно отровот да бил ставен во долната облека. Рускиот опозицијски лидер Алексеј Навални објави снимка од неговиот телефонски разговор за кој тој тврди дека е сооперативец на руската државна безбедност кој учествувал во неговото трујење, со што посочува дека за добидот за неговото убиство стои Русија. Човекот чиј глас се слуша на снимката вели дека учествувал во чистење на облеката на Навални за да нема трагиот како тој падна во кома за време на летот над Сибир. На снимката на која Навални раскажува за овој разговор и трае повеќе од половина час. Лицето кое Навални го идентификува како Константин Борисович Кудрапцев раскажува дека ситуацијата ќе имала поинаков тек како авионот во кој бил Навални не бил принуден да слета за тоа што му се слошило. На Навални му се слоши во текот на летот на 20 август, а два дена подоцна беше пренесен во болница во Берлин. Лабораториите во Германија, Франција и Шведска и тестови потврдени од Организацијата за забрана на хемиско оружје утврдили дека Навални бил изложен на отровот новичок развиен во поранешниот Советски сојуз.
Косовскиот уставен суд синоќа ја собори владата на Абдула Хоти, бидејќи чинот на гласање со кој неговиот кабинет ја доби поддршката од парламентот бил прогласен за неуставен. Судот нареди нови избори. Нови предвремени избори во Косово мора да се одржат најдоцна 40 дена по објавувањето, бидејќи владата на Хоти ја доби поддршката од парламентот благодарение на неуставно гласање, објави уставниот суд на Косово. Објавувајќи одлуката, судот ти ја изјави дека пратеничкиот мандат на Ете Марифи е потврден, иако тој беше осуден на една година и 3 месеци затвор неколку месеци предходно. Владата на Авдула Хоти во вториот обид доби поддршка од 61 пратеник во Косовскиот парламент, но бидејќи Уставниот суд го прогласи клучниот глас за ништовен и неважечки, на председателот на Косово му беше наредено да распише нови избори. Новоизбраниот председател на САД Џо Бајден јавно пред телевизиски камери ја прими првата доза од вакцината против COVID-19 на компаниите Pfizer и BioNTech. Бајден носеше заштитна маска и му се заблагодари на персоналот во клиниката. Вакцината ја прими во клиника близу до неговиот дом во сојузната држава Делавер. Целта на јавното вакцинирање е да се убеди јавноста дека вакцината е безбедна. Ова го правам за да ги охрабрам луѓето да се вакцинираат кога вакцината ќе биде достапна. Нема причина да се грижам и се радувам на втората доза, изјави Бајден за време на вакцинацијата. Почитувани гледачи, тука е крајот на првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам што бевте со нас. Пријатно.